секако секој од нас треба да има загриженост за тоа што практично не се случува во државата. И јас апсолутно се тоа на што беше изнесено страна на амбасадорот на САД, меѓутоа и на други релевантни фактори, ги поддржувам и мора час поскоро секој од нас да направи максимум со своето делување да се стави крајот на криминалот и на корупцијата во државата од секој можен аспект. Односно, да се створи систем кој што ефикасно и брзо ќе одговори. Така да ние, како Министерство за внатрешни работи, апсолутно стоиме на располагање во секој поглед да ги поддржиме сите овие активности и тоа практично е приоритет и на владата. И тој приоритет мора да биде докрај реализиран и во секоја пора од македонското општество да се навлезе, да се анализира и секој еден кој што на вистина се занимава со криминал од било каков тип да сноси сериозна одговорност.